Здраво, јас сум Бисера. А јас сум Дафина. Денес ние ќе ви покажеме што си купивме за научилиште. Ајде, кажи. Сега ќе го покажам. Ја, ти кое одделение си? Јас сум прво одделение, си купив нови работи. Јас сум петто одделение и јас си купив нови работи и сакаме новите работи да ви ги покажеме. Зашто се многу убави. Да. Ајде сега, прво да ви го покажеме ранецот. Еве го мојот ранец. Се прават светки. О, на Дафина ранецот со светки, со Елса и Ана и има само едно џепче. Сега е празен, ама ќе ставиме тетратки и такви работи. Да. Има закачено фламинго и Дафина сама си го закачи. И има џепче за вода. Е, ова е мојот ранец. Ваков е, нема некој лик, туку само има нацртано срциња и букви. И, добро. Сега има три џепчиња. Овде си го чувам јадењето. Овде си го чувам приборот. И овде си ги чувам книгите и тетратките. Е, сега тука има место и за телефонот. Да си слушам музика. Тука има место за водата и тука има место за салфетки и влажни. Добро. Сега прво ќе ви ги покажеме тетратките. Е, Земи ги, Дафина, покажи ги ти, јас дури да ги земам моите. И моите се многу далеку. Ајде, сега ќе ги видите тетратките. Има тука еден куп од моите. Сега ќе стигне друг куп од моите. Еве ги. Ето така. Еве ги моите. Ај, прво ти покажи една, па јас една. Еве ја моја. Покажи одблиску, вака. По што ти е ова тетратка? Со цвеќиња и еве. По општество. Тука има лепенка и пишува Дафина Илиева, општество, прво В одделение. Така на сите пишува, само различен предмет. Сега ова Е на Бисера. Ова требаше да ја биде на Дафина, ама Мене ми треба сега, големи само. На Дафина ѝ кажа дека треба само големи тетратки да носи. Без линии. Да, и по математика со коцки. Една само. Да, ќе покажеме после. И ова остана за мене по математика. Сега еве ја мојата со едно срце. Еве, сами ќе видат сега, ти не мора да му покажуваш. По шо ти е ова тетратка? Со срциња. По шо? По кој предмет ти е? Со млеко. Леле бе! По кој предмет ти е? По физичко? Да. По физичко ти е ова тетратка. По македонски. Ова е тетратката на Дафина по македонски. Јас ги заборавив кој ми се. Ова не знам по што ќе ми биде, зашто природни наставничката кажа дека ни треба голема тетратка, ова е средна тетратка и не знам дали ќе ми ја прифати. Добро, не е битно. Ако не ја прифати таа, ова ќе ми биде голема по природни. Ајде. Еве, ова е по шо? По математика. Ова е на Дафина тетратката по математика со овошја и така. Еве. Ова е, чекај. Ова е мојата тетратка по македонски. Сами ќе ја видите. Еве, гледате? Еве, ова е мојата тетратка по шо? По англиски. Ова е по англиски, со чевли, со модерно и со такви работи. По англиски? Не. Ова ти е по математика со квадратчиња. Има по математика со квадратчиња, по математика празна, без линии. Да. Ова е мојата по математика. Ова, јас ќе покажам многу, зашто кај мене види колку многу има, а кај тебе само едно остана. Ќе покажам, дури не остане кај мене само едно. Ова ми е мене по техничко. Без линии внатре, другите се сите со линии, само математика е со квадратчиња. Ова е тетратката по информатика. Ова е тетратката Ќе видиме по шо, не знам. Требаше да ми е по природни, ама мала е и ќе биде по нешто друго. Овие две ми се по математика. Резерва ги купив, не ги користам сите во исто време, само така. И ова ми е по не знам. Изгледа, не знам по шо, не знам по шо. Еве ја моја. Чекај, јас англиски да ја земам, ќе одам. Дафина, ти покажи. Еве ја мојата, по шо беше ова? По природни. По природни, по природни. Еве ова мојата. Еве. Ете така, сега ова е мојата по музичко и ова ми е по англиски. По музичко е Со три линии. Со пет, не со три. Добро, сега овде тетратките потрупаа се. Сега мојата во мое. Не мора сега, ајде, не мора, после ќе ги земеме на крај. Сега да ви ги покажеме приборите. Прво јас ќе покажам, ти спреми се. Значи, ова е мојот прибор. Во него си ги чувам такви молив, гума, оштрилка, не бојци, внатре немам бојци. И сега да ви покажам. Ова ми е моливот, ваков бел, ама имам и други моливи. Еве ги. Еве ги, вакви се. Има еден дрвен, мислам сите се дрвени, ама еден е како дрво. Ваков, еве, ова. Добро. Ова е со банани. Ова е ваков црвен. Исто време тогаш. Не. Ова е со петерутки, со срциња. Ова е со црвено и сиво. И ова е со такви Макдоналдс. Добро, ова ми се моливите, сега го користам ова, па после ќе користам некој друг. Ова ми е лепилото, течно. Ова ми е гумата. Ова ми е ножицата. Чекај, ај моливите тука нека седат. Ова ми е шестарот и ова е линијарот, ова е пенкалото, вакво е со пердувче, многу убаво. И ова е селотејпот. Да. Ајде, Дафина, ти покажи, јас да приберам се. Ајде. Еве го мојот џеп со фломастерите внатре. Ај, фломастерите после ќе ги покажеш, Дафина, фломастерите после ќе ги покажеш. Другиот џеп покажи. И побрзе. Еве, внатре Дафина има ножици, линијар и молив. И Дафина има ваков дрвен. Добро. Сега покажи ги сите останати моливи. Ти кажав да се спремиш, да ги земиш моливите, да ја земиш гумата, а не само несесерот. Побрзај сега. Еве ги моите моливи. Сега ги бројав моливите, видете колку моливи има. 17. 17 моливи, баш сега ги бројав. Е, видете. Е, сега ова е оштрилката на Дафина. Само другата оштрилка. Добра. Ова е гумата. Ова се ножиците. Вакви се менуваат цик-цак. Еве ја ваквата. И тука пишува каква шара прави. И така. Добро, не мора се, ајде. Еве, третото. Ова е лепилото на Дафина. И стилото. Како се вика? Пенкалото. Ова е пенкалото на Дафина. И така. Ајде. Ај сега бојците. Сега бојците. Ова е мојот несесер со бојци. Внатре имам 24 обични бојци. Сите знаеме како изгледаат бојците. Не мора да ги покажувам. Мојот несесер. Во на Дафина несесерот има 48 бојци. Добро. Еве. Ама знаете зошто? Зашто Дафина многу бои. Во прво одделение. Да, во прво се бои најмногу на цел свет. Да. Како се гледа? Не е важно. Тргнуваме. Ете така, сега ќе ви покажеме за ликовно сѐ што ни треба, уште за ликовно. Чекај, ова заборавив да ви го покажам, ова се... Чекај, ова се линијарите за по техничко, внатре се вакви исти. И така. Еве ги моите сијалици. Ова е за Дафина струјно коло, ова се вика струјно коло. Ќе учите, ама немате сега вие за струјно коло. За џабе го купивме, за второ ќе ви биде ова. Да. Пази, пази да не паднат. Добро, ајде. Е, сега за ликовно сѐ што ни треба. Еве. Не, еве го мојот тренинг. Добро, ајде. Тренингот е скршен. Чекај да видам колку време. Аха, добро. Скршен е мојот тренинг. Ова мене ми е кесата за блок. И сега да ви го покажам блокот прво. Еве ги моите води. Значи, блокот сега го покажуваме. Јас имам два. Еве го мојот блок. Јас имам два. Прво Не мора тоа да го кажуваш. Еве, прво ќе го користиш ова, после ќе го користиш ова. Еве, вакви се, ова е со маша и ова е со паперот. А мојот е со бои. Да. Многу, многу бои. Сега Еве ги моите темперни, Дафина не користи темперни. Туку водени. Туку водени, ама и јас имам водени. Еве ја мојата четка тука внатре. А еве ги моите четки тука надвор. Сега уште Ова ни е чашата, кој кога ќе има ликовно ќе си ја земе. Денес имам јас. Мои мрсни се овие. Добро, не мора да ги покажуваш. Или покажи ги ако сакаш. Ова се моите мрсни. Вакви се како триаголник. Да. Ето, гледате на опаковката како триаголник. И многу убаво бојат. Јас имам и кожа мрсна. Еве, ти ги покажи. Бела имам. Ти твоите фломастери веќе ги покажа. Ај, покажи ги. Зашто не ги видеа? Еве ги. Фломастерите на Дафина се многу интересни, зашто имаат една финта. Ако сакаш да боиш со два фломастери во исто време, ќе си ги закачиш на ова и ќе си боиш. Да. Моите фломастери немаат финта, еве ги, се гледаат од овде. И така, обични фломастери. А друго нешто дали имам по ликовно? Немам. Јас имам. Ти, Дафина, треба да ми покажеш уште една работа. Еве. Кажи што е ова? Ова е за честитка праење или Не е за честитка праење, ова е колаж. Колаж. Не. Си го чува во белата папка. Добро. И јас имам колаж, ама ми е потрошен. Ако наставничката побара, ќе си купам нов. Да. Ете така. Ова ни беа сите работи за научилиште. Убави се твоите? Да. Ама моите се поубави. Моите се поубави. Не. Моите. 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 Добро. Ајде. Кажете кои работи се поубави. Моите. Да напишете. Да напишете. Јас сакам јас да победам. Јас сакам јас да победам. Добро, ајде. Ајде. Бај бај!